Уредувањето е направено на површина од 1300 метра квадратни или 1100 метра должни. Посадени се околу 1500 садници. Концептот на садниците е избран според климатските услови и некои физички својства на самите садници. Според климатските услови, изберени се садници кои одговараат на нашето климатско поднебје и добро успеваат, а според физичките својства се мисли на форма, големина и боја. Изберени се садници со повеќе нијанси на бои, кои што, да кажеме, од зелена до златно-жолта и црвена боја, со која што сакавме да постигнеме една колоритна композиција на самиот булевар. Исто така, од голема важност ни беше и големината и формата на садниците, на самиот садник околу изборот, бидејќи се работи за булевар. Избрани се садници кои се со мала големина, нискорастечки, а на самите раскрсници и пешачки премини се изберени садници кои се во вид растат хоризонтално и се во вид на зелена покривка која не сметаат во видното поле на возачите и исто така се овозможува нормално да се движат пешаците по пешачките премини.